Ние стигнаме на прво место во светот, како општина, најзагадена општина во светот. Куманово не е. Но ако ставите една мерна станица во Оџакот, таму кај што ви е најголемиот загадувач, секако дека ќе имате пикови од 1850 микрограми на метар кубен воздух. Верувајте ми, 3 пати имав можност да бидам присутен на песочна бура. И по-мало е загадувањето во тие моменти кога е песочната бура, отколку индексите кои што ги покажа мерната станица во Куманово. Не затоа што го нема. Има загадување и тоа се гледа. Имаме технички проблеми. Средства се потребни на општините за да можат да функционираат и овој проблем ние не можеме без државата заедно да го решиме. Затоа, кога ќе ги пуштам моите инспектори кои што секојдневно пишуваат казни, а казната е некаде од 50 евра за физичко лице, па до 600 евра за правно лице. Во најголем број на случаи првенствено немаме доволно опрема и ангажираме дополнителни ресурси за да ги лоцираме загадувачите. Се мери само на една локација во градот. Треба да се набави и тоа ќе го направиме со следниот буџет, дополнителна опрема за да измериме колку е реалниот просек на загадувањето. Минатата година правиме студија со професори од земјоделски факултет и од Финки, меревме загадување со мобилни мерни станици низ целиот град. На сите локации е различно. Го воведовме први процесот на аеросолизација како краткорочна мерка на јавните прометни површини каде што е најголемото движење на граѓаните и покажа дека може на тој начин да се победи загадувањето со PM10 честици до 70% и редовно перење на улиците. Во делот на долгорочните мерки, исто така сакам да напоменам дека е една од мерките и затворање на сообраќајот. Тоа за прв пат го применуваме на 8, 9 и 10 ја затвораме главната улица во градот, времено за сообраќај Гоце Делчев во Куманово. Во делот на краткорочните мерки е медиумската кампања, аеросолизацијата ја спомнав, и секако воведување на филтрација на воздухот со мали мобилни филтери во јавните институции. Првенствено дадовме приоритет на најмалите, тоа се детските градинки.